Јас мислам дека станува збор за одличен почеток на оваа нова фаза во нашите билатерални односи. Има две нови влади и во Софија и во Скопје. Има двајца нови претседатели на владите кои излегуваат, кои не доаѓаат од политичкиот мејнстрим, таа стара школа на политиката, тоа е веројатно добро за нов почеток. Се чувствува, се слуша нова реторика, се чувствува нова енергија. Имаме и нова методологија во преговорите со работни групи, односно комисии, наместо претходните лисабонски предлози 5 плюс 1, 5 плюс 1 плюс 1 и така натаму и така натаму. Меѓутоа, морам и тоа кристално јасно да го кажам, станува збор само за почеток. Јас ќе се обидам многу наскоро да дадам и личен придонес во тој процес кој е започнат, бидејќи мислам дека е значајно секоја политичка институција во двете држави да даде своја контрибуција за конечно да го премавнеме и овој проблем. За, претпоставам, не повеќе од еден месец од сега, планираме, договараме со мојот колега Радев во Софија официјална посета на Република Бугарија. Дозволете ми да се осврнам и на Северна Македонија. Сметам дека и натаму заедно со Албанија треба да ги продолжат преговорите со Европската Унија и тоа е еден од топ приоритетите. Преговорите меѓу Скопје и Софија мора да продолжат и да се изнајде заедничко прифатливо решение. Местото на Западен Балкан е во Европската Унија. That I've mentioned.